Цела Македонија тагува за огромната загуба. Скршени од тага и болка најблиските се простуваат од нивните синови, керки, братучеди, соседи. На плоштадите во Кочани, Штип, Струмица се палат свеќи и се оставаат пораки за спомен за прерано прекинатите животи. Прогласена е 7-дневна жалост во државата. Телата на 59 млади луѓе кои загинаа во пожар во дискотека во Кочани се на обдукција во судска медицина. Од 150 повредени, 20 имаат тешки изгореници. Нашата Тамара Марковска утринава е во клиничкиот центар. Тамара, кои се твоите последни информации за состојбата на пациентите и колкумина од нив се веќе испратени во странство? Повели Тамара. Така, Билена, некој половина час сме овде на клиничкиот центар, значи можеме да кажеме дека овде се обидовме да добиеме некои од семејствата, односно од родителите на страданите, меѓутоа немаше никој. Овде можеме да забележиме дека пред клиничкиот центар се тимовите на Црвениот крст кои се овде со сокови и со храна за оние во случај да дојдат дел од семејствата на кои им е потребно. Инаку можам да кажам дека се надевам дека гледачите ќе имаат можност да го видат ова. Осумина повредени во пожарот во Кочани во текот на ноќта пристигнаа во Бугарија со воен авион Спартан. Се надевам дека ги гледат инсертите од пристигнувањето на авионот. 5 од пациентите се во критична состојба на апарати во главната болница во Софија. Тројца други со тешки изгореници се одведени во воената болница во Варна, а уште толку ќе се лекуваат во Пловдив. Од Министерството за здравство во текот на ноќта исто така пуштија соопштение во кое ги има опатено сите информации за до вчера вечер, па тука ќе го прочитам во целост. Министерството за здравство информира дека од раните утренски часови по клиничкиот центар функционира кризниот штаб во тесна координација со Министерството за внатрешни работи и Министерството за надворешни работи. Тимовите за здравствените установи се целосно ангажирани за обезбедување соодветна медицинска нега, а состојбата на сите пациенти се следи внимателно при што се спроведуваат конзилиарни одлуки за понатамошни медицински постапки. Во текот на вчерашниот ден се згрижени над 140 пациенти расподелени во повеќе здравствени установи. Во клинички центар има 20 пациенти. Во ГОП 8 септември исто така 20, на Светина Омохридски 21 пациент, во Штип има 20 пациенти, во Кочани 7 и на клиниката за токсикологија има 2 пациенти. Покрај медицинската грижа во земјата, дел од пациентите се префрлени во здравствени установи во странство како резултат на меѓународна поддршка и соработка со партнерските земји. Во Република Турција има 3 пациенти пристигнати во Истанбул, а се очекува и дополнителни 7, односно веќе и дополнителни 7 пристигнале во Анкара после полноќ. Во Република Бугарија 14 пациенти, во Република Грција 4 пациенти, во Србија 5 пациенти се хоспитализирани пред полноќ, а после полноќ уште 12 се однесени со воен авион. Во Хрватска и Романија се очекува да бидат испратени по 4 пациенти во секоја од овие земји. Во Словенија, Унгарија и Австрија во текот на денешниот ден се очекува да испратат медицински авиони за транспорт на пациенти. Тука можеме да кажеме дека сите пациенти кои се префрлени во странство се во стабилна состојба и под континуирана медицинска нега. Исто така можеме да кажеме дека имаме информации дека во текот на ноќта сите тела се донесени во судска медицина на обдукција. Ние секако дека остануваме овде да видиме што поточно ќе се случува. Овие информации што веќе ги соопштив се
во текот на ноќта информации што ги добивавме, сите нели подетални информации за состојбата на сите пациенти во државата и надвор од неа, ќе ги имаме во 10 часот кога министерот за здравство Арбен Таравари ќе одржи пресконференција на која ние ќе се вклучиме од таму во живо. Билјана, тоа би било се за сега. Тамара Марковска се јави од клиничкиот центар, а како што рече во 10 часот го очекуваме министерот за здравство со најнови информации за повредените. Знаеме дека 20 од нив се во критична состојба. Тамара, ти благодарам.